По повод патрониот празник Свети Климент Охридски, синоќа Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец одржа традиционален концерт. Се множат годините, во пресрет сме на 70 години постоење на ДМУ Тодор Скаловски Тетоец. Се надеваме дека следната година ќе ни биде предизвик за поголема и помасовна организација. Ќе ги видиме на денешниот концерт постигањата на учениците и нивните наставници досега и се надевам дека присатните ќе присуствуваат на една добра и организирана и квалитетна музичка представа. Директорот Перински вели дека ваквите концерти се всушност репрезентативни концерти на самото училиште. Па, со мој жаргон кажано, концертите се репрезентативни настапи за самите музичари. Она што го учат во текот на годината, имаат прилика и на вакви концерти, на патронен, на новогодишен, а и се разбира обавезен на својата класа. А иначе, настапуваат нашите ученици и на меѓународни концерти и натпревари и на државни првенства. Така да имаме баш, за овој јубилеј имаме и пофалба за нашиот ученик од основно оделение Ерден Ајсали, кој на меѓународниот натпревар во Охрид пред 15-тина дена освои максимални 400 бода. Тоа значи од сите четири меѓународни судии по 100 бода максимум. Тоа ретко се случува. Ние сме горди на тој ученик и се надеваме дека во иднина он ќе биде уште поуспешен. Основците средношколците од оваа образовна институција во салата во училиштето настапија со 21 музички изведба.